Лука и оваа година беше дел од овој ексклузивен настан, големиот виенски бал, единствен од таков тип во Македонија. И можеби околу 15 години сме поддржувачи на овој сериозно убав настан, каде што Елена Лука можеби има единствена можност да го презентира својот најлуксузен програм кој што го работи. Тоа е високата мода и генерално луксузната облека. Ова беше уште еден успешен настан, преубави гости. Овој пат имаме австријски амбасадор и неговата сопруга, прекрасни луѓе, кои што се модно, сериозно, високо профилирани, имаат сериозен сенс за естетика и мислам дека ја препознаа веднаш работата на Елена Лука и бевме поканети овој пат како дел од оние кои што го поддржуваат виенскиот бал. Така да, едно прекрасно чувство, една голема нивна благодарност до тоа што го работи Елена Лука и сериозна верификација за сите наши креативни потфати. Вечера продефилира на нашата модна ревија 10 модели официјално, меѓутоа уште 10 кои што беа како дел од логистиката на организаторите на настанот, девојки кои што исто носеа наши модели и воедно прекрасни дами кои што секоја година бираат креации од Елена Лука, од најновите колекции, специјално дизајнирани за овој виенски бал. Така да мислам дека направивме една прекрасна вечер и дека Елена Лука уште еднаш покажа дека е на врвот на модата во Македонија и реално и пошироко, затоа што не знаат и луѓето и надвор. Исто би сакала да додадам дека Елена Лука била дел од виенските балови во Виена и како тим сме биле таму гости. Прекрасно организирани виенски балови, кои што еве и во Македонија имаат тенденција да се престикаат комплетно, со хуманитарни аспекти во себе, со хуманитарни карактери. Па морам искрена да бидам и да кажем дека ова ми дава еден голем оптимизам, поготово е виенски бал, затоа што разговаравме директно и со амбасадорот. Има и понатаму тенденција да го развива балот и на повисоко ниво, ценејќи ја при тоа работата на Елена Лука и согледувајќи во нашиот голем ентузијазам како тим, кој што сака да создава прекрасни креации. Така да мислам дека тек ќе правиме настани кои што ќе бидат атрактивни за модерната македонска жена, за жената која што сака да носи луксузна тоалета, за сето она што Елена Лука го работи, за балски фустани и навистина е голема провокација за нас. Воедно, тоа е нашата основна дејност, така да од почетоците ги работиме овие ексклузивни креации и нормално дека мотивацијата е секоја штука и жива и ќе продолжиме да твориме во тој смисол. Ма да вам отворено искрено кажем, нисам уопште очекивал да ќе у Македонiji biti takva dobar brand, fashion kreiranje za dame, balske haline i takve stvari. I nama je naravno velika čest da Elena Luka je dio ova priča. Puno sponzorisao da se može realizovati ovaj bal, zajedno za puno drugih sponzora, austrijske kompanije, ali šta me posebno sviđa danas na večer, ova noć, da smo imali modna revija za prelijepe cure ili djevojke iz Makedonije. Ima dvije pjesme koje se na inostranstvo, posebno u području bivše Jugoslavije, ali i u Austriji zna. To je makedonska djevojče i zajedni. I kad sam vidio taj lijepe cure koje pokažu haline, mislio sam na taj dvije pjesme i taj melodije. Nisam plakao, dobio sam taj odir na srce. Kao Austric, meni je naravno lijepo biti tu kod vas. Vi ste topao narod, gostoprimljivi, ali šta mislim je najvažno da više se voli Makedonija, da se poštuje prošlost, taj rasolnikost, taj nasljedstvo i da radimo za budućnost. I lijepo je da ima Elena Luka, taj svjetski brand, modni brand. I čuo sam da ima i drugi, znači sljedeća godina ćemo imati opet modne revije, pojačati, pozvati više Austrica i drugi ljudi iz cijelog svijeta da oni vidi šta mi tu napravimo.
Svaka vam čast i sve najbolje. Za moj večerašnji luk zaslužna je upravo gospođa Elena Luka. Da. Prvo da čestitam organizatorima, Skoplju, državima Makedoniji na organizaciji, na večerašnjoj noći. Sve prema mom mišljenju na svjetskom nivou, na najvišem nivou. I ja, otkako sam došla prvi put u Makedoniju u Skoplju, vozila sam se taksijem slučajno jedan put i vidjela sam veliki natpis Elena Luka i divne haljine. I odmah sam ovako radila. Ali doslovno, ja sam si mislila, Bože, kakve divne haljine, mora nekako da, čim dobijem malo vrijeme tek smo došli tu i dok sve malo zaživi, mora da odem tamo da vidim šta ima sve ili potrebno je za svaku ženu koja želi da se lijepo osjeća, samouvjereno i da lijepo izgleda. I tako, eto. I tako upoznali smo se. Igrom slučaja sam upoznala jednu divnu ženu. Da. I stvarno smo se i na prvi pogled, što se kaže, i zavoljeli. I energije se osjete i se privlače. A večera stvarno čestitke svim Makedoncima. Bravo. I Makedonkama. Tako je. Još važnije. Udobna, ugodna, lagana, lepršava, sve što jednoj ženi treba da se osjeća sigurno i ugodno. Госпоѓа Аида е посебна жена и навистина амбасадоровата сопруга, која остава специјален впечаток затоа што е една многу природна жена, на една сериозна позиција и со еден голем кредибилитет, меѓутоа толку природна и толку своја, затоа што секоја убава жена, која што не пати од комплекси, изгледа токму вака, полна со љубов. И секоја креација на Елена Лука ја носи божествено, затоа што и дава посебен карактер, има една убава енергија и сметам дека за изборот на виенски бал направивме една одлична комбинација, прекрасна боја, која што одговара на тенот на Аида и со една преубава изработка напред во предна зона на деколтето и сето тоа, со мали акценти на накид, така да мислам дека прекрасно изгледаше. Морам да кажам дека не само што естетиката беше на највисоко ниво, туку и одлично како функција, Халината си ја заврши работата, затоа што како сите што видовте, првиот валцер кој што го одиграа со амбасадорот, тие беа прекрасни, префункционална Халина и естетски висока, преелегантна и се вртеше одлично на сите тие ноти на валцерите. Потпишем свакото реч. Така да очекуваме понатаму сериозна соработка, ќе се развиваме во делот на модата и на некои други соработки, затоа што госпоѓа Аида е сериозно модно профилирана личност, следи тенденции, сака да вложува и во македонската мода, знае да го препознае квалитетот на македонските дизајнери и на сето на Елена Лука што го работи, така да тек ќе гледате од нас соработки, заеднички колекции, настапи и супер промоција на македонската мода. И веќе се радувам многу томе. Така. Чест ми е оваа година што сум дел од Виенскиот бал и од ваква активна манифестација. Оваа година посебно значење за Елена Лука беше затоа што учествуваше со своја собствена ревија од прекрасни тоалети, уникатни, кои што претходно биле настани на еден сличен тип на вакви настани. Дамите продефилираа на стејџот на Виенскиот бал. Публиката беше воодушевена, што е на голема наша радост. Инаку, освен ревијата, имавме уште, каде што представивме 10 тоалети, имаше сигурно уште 50 тоалети, кои што најдобро може да ги представат дамите што беа присутни како гостники на Виенскиот бал денеска, како и дел од организацијата. Навистина немам што да кажам, уживам во овие дами цела вечер, секоја засебна, секоја Елена Лука и секоја со печат од нашата модна куќа, едноставно гостуи Палас и гостуи во Виенски бал. Вечерва сме дел од Виенскиот бал, кој што по 23 пат ни се случува тука во Александар Палас, традиционално. Че се задоволство да низ овие години се соработува со Елена Лука, бидејќи тие секогаш се оние кои што навистина знаат да одговорат на еден ваков проект кога станува збор за културно дипломатско случување, едно од најголемите во нашата земја. И оваа година размислувавме на повеќе некои варијанти како да се представиме поразлично, како и секоја година, и верувам дека успеавме во нашата задача заедно со тимот на Елена Лука и со сите кои што се заслужни за оваа креација. Избравме малку поразлична боја,
носам на сребрен, она кое што е сега навистина актуелно, оној пепелашка фустан со прекрасен декор тука, дополнително ракавици, нежна круна, накид, исто така со сандали, убав материјал и секако кој што наликува на една принцеза или водителка домаќинка која што треба да биде на овој бал. Морам да забележам дека и сите гости кои што вечерва ни се тука, доста од нив носат од убавите модели на Елена Лука кои што ги има за да одговорат на оваа задача, бидејќи за да бидете дел од Виенскиот бал, каде што ја представуваме културата на Виена, но исто така и нашата култура, Ипак треба да се запази дрес-кодот кој што го имаме, а тоа е долга тоалета за жените, смокинг или темно одело за мажите. Оваа година имаме дополнителни некои точки кои што ги вметнавме или ги избогадуваме, но всушност секоја година на некој начин со некоја точка Виенскиот бал е поразличен од минатата година. Па оваа година ете и Елена Лука на поразличен начин ќе ја представиме со модна ревија. Ќе се представи со одлични модели од 8 девојки кои што ќе ни дефилираат и ќе ги представат моделите. А за сите од нив дополнително детали јас ќе прочитам на бао за да кажеме која е значеноста и секако кои се моделите кои што девојките ќе ги носат. Верувам дека со убаво светло ќе се представиме да оние гости кои што ни доаѓаат од Австрија, а и од регионот, ќе бидат задоволни да видат дека и во нашата земја навистина знаеме да негуваме традиција, мода и сето она кое што може да се носи една земја и да бидеме еднакви со Европа и светот. Низ овие долги години на соработка, Елена Лука веќе се сметаме како дел од семејството и кога имате една таква релација, навистина е многу полесно да се соработува, бидејќи што се вели во два збора и се разбираме за било кој проект да и се работи, без разлика дали тоа е Виенскиот бал или некој дополнителен настан со кој што јас учествувам, работам, каде што секако кој што дел од нив и ги се проекти и на Елена Лука, заеднички и те успеваме секој пат да бидеме победнички тим. Па еве да ви кажам, ова е веќе на 23-ти бал. Имаме гости од скоро цела Македонија, од сите градови, и тоа ни беше на нас интенцијата да не биде само луѓе од Скопје, него да се расшири балот низ цела Македонија и сите што сакаат оваков вид на забава и да можат да дојдат да присуствуваат и да шират позитивната енергија низ целата наша држава. Ја можам да ви кажам дека многу одамна, не памтам од кога, без моделите на Елена Лука не поминува ни еден бал. Тоа е вистина, што да ви кажам. Имате едни од најексклузивните модели, секогаш ги погодувате жените во нивниот вкус, многу сте флексибилни, имавте прекрасна модна ревија на балот, ги видов сите модели, навистина се убави девојки. Како да ви кажам, секогаш сте на едно високо ниво, посебно за нашата држава. Ја мислам дека веќе во модниот свет дури и излагате и надвор од нашата држава, веќе нема место за вас тука со вашите модни креации и навистина сум среќен што секоја година, некогаш и како спонзори, некогаш како помагатели, а многу често, барем мислам половина од жените, ако не и повеќе, ги носат вашите модели, така да секогаш балот со моделите од вас, од Елена Лука, ни изгледа навистина прекрасно. Па фустаните на Елена Лука секогаш оддишуваат со еден раскош, со една женственост, со една елеганција и морам да признам дека воопшто не е лесно кога една жена треба да одбере од таа широка палета на свечани тоалети кои што чинам дека се заштитен знак на модниот бренд Елена Лука. За годинава се одлучив за златната нијанса, нели со дискретно светкав тон, раскошна тоалета, типично балски фустан кој што не може да се носи на секое место, но Виенскиот бал мислам дека е вистинскиот настан и вистинско место за да бидам облечена токму во овој златен фустан на Елена. Просто и не можам да се сетам кога точно почна нашата соработка и колку долго трае. Знам дека
веќе децении се во прашање, не само години, и некако низ сите овие години заедно растевме, би рекла, и модниот бренд Елена Лука и јас и останатите дами од Скопје. Некако низ годините се баравме, се следевме и навистина се сметам привилегирана што сум имала толку многу можности, толку многу шанси и прилики да носам од преубавите фустани на нашата Елена Лука. Па, мислам дека после 15 години дека нашата визија се исполни и мислам дека ги надминувме и очекувањата на македонската модна сцена, бидејќи струшивме многу табуа, донесовме една нова енергија, еден сосема нов шарм и докажавме дека невозможното е возможно. Па оваа година носам креација која што ми е прво полесна, морам да признам, минатата година носев тешка креација и искрено бев во неизвестност како ќе ја износам. Ама секогаш кога најмалку очекувате, можеби тоа е некој непишано правило, ви се случува најдоброто, а кога го очекувате најдоброто, ви се случува нешто непредвидено и може тоа е некое ново правило. Сериозно, вака многу во изглед. Мене лично многу ми се свиѓа креацијата на Елена Лукас и некако се пронајдов многу во устанот, елегантноста и све некако вака ти се исцртува и баше пријатно за просторот. Ја мислам дека фустаните се многу удобни и убаво устело доаѓаат секој фустан и секој модел. И стварно мислам дека преубави се сите модели. Новата колекција носи во моментов. Стварно предобро стојат и преубави се фустаните. Многу добро. Во моментов ги носиме фустаните на Елена Лука, новата колекција што е пуштана. Јас многу би се заблагодарила на Елена Лука за овој предобар стајлинг кој го носиме оваа вечер. Ви посакувам убава вечер на сите.